Откриените 14 килограми марихуана во Ауди на граничниот премин Делчево откри дека во Кочанската котлина и понатаму се дила дрога. И не само што со неа се тргува во државата, туку и се извезува во други земји заради остварување екстра заработувачка и проширување на извозот. При тоа фактот дека кај тројцата соколарчани не се најдени други количини на марихуана, наведува на претпоставката дека тие за прв пат се во овој нелегален бизнис, а дека крупните ѕверки сѐ уште се далеку од опасната зона. А одговорот на прашањето што ги натерало да се впуштат во таква незаконска авантура која скапо ќе ги чини, веројатно е во вредноста на марихуаната која се проценува на над 50.000 евра. Телевизија Кочани дознава дека марихуаната е откриена во неколкумесечна акција на полицијата, која имала информации за активности и подготовки за нејзин транспорт преку границата. Оперативните дејствија на терен практично им го сервирале откривањето на царинските служби, при што е прекинат синтирот. Иако во интерес на истрагата не се открива понатамошниот тек на активностите, може да се претпостави дека полицијата засега ќе им застане на врат на големите играчи во трговија со дрога, кои најверојатно дејствуваат од Скопје или евентуално од друг поголем град во државата.